Значи, како што е дискутирано и како што и кажа и самиот премиер, нема да има изјави сѐ додека не се даваат официјални информации, како и за бројот на жртвите, како и за причините и за целиот тек на работата. Нормално дека ова е сериозна, голема трагедија, за жал. И информациите други, значи, ќе се чекаат откако обвинителите и сите други ќе завршат својата работа. Градоначалничке, еден час бевте, нели, во одреден состанок на кризниот штаб. Што се разговараше? Најверојатно имавте некои информации, затоа што во јавноста се шпекулира со жртви, што со тие кои што биле на кислород, каде се пренесени, дали во Скопје? Значи, секако дека поради тој факт дека се нема точни информации за многу детали, договорено и одлучено е да не се дадат изјави сѐ додека не се добијат официјални информации и во однос на прашањето колку пациенти имало во моментот и во однос на тоа колку или зошто целата работа е причина. A mendoni se kjo ka lidhje me rastin e dëmtimit të pipave të oksigjenit? Што и од што е настанат пожарот, тоа можат само институциите, обвинителите и форензичките служби, сите тие се на лице место, ќе работат, а колку имаат услови, вечерва, утре, целиот ден, ќе имаме официјално. Возраста на жртвите? Не можем околу тоа ништо да Kryetare, Ministri i Shëndetësisë nxori se ka 10 viktima në